Откупот на тутунот во Пелагонија започна согласно со законскиот рок денеска, но тутунарите не се задоволни. Велат дека се врши проценка за класа подолу поради зголемената влажност на годинешната реколта. Вистина, квалитетот е послаб, али да покажат на лабавост во самиот откуп, откупувачи. Доколку не го направат тоа, луѓето ќе бидат револтни и тешко ќе биде за живеење. Не ни го земаат тутунот, тутунот им се враќа на производителите и автоматски со овие услови цехот го плаќаме ние тутунопроизводителите. Од Сојузот на тутунски здруженија апелираат до откупувачите за поголема толеранција и зголемена динамика на откупот. Се содруваме со тежок проблем, предизвикан од фактор природа, не човечкиот фактор, односно тутунопроизводителот. Како што знаете, и ланската година и оваа година, точно баш во времето на домашната манипулација, имаме преголема заситеност на влага, тутунот е, знаеме дека хигроскопно растение, многу прима, на откупните пунктови со мерните инструменти влагата покажува негде до 30, 37%, што стварно не одговара нити за производителот, нити за откупната компанија, бидејќи таков тутун тешко се чува. Се враќаат назад и сега самите откупни компании не даваат до знаење кога истите луѓе што се вратени во текот на денешниот ден, кога ќе го донесат тутунот. Значи, апелираме до откупните компании да Сојузот апелира да ја зголеми динамиката на откуп на тутун со оглед на временските услови, бидејќи ние како тутунопроизводители немаме простор толкав колку што имаат и самите откупни компании за чување, можат тие добро да го изманипулираат. Има враќање на тутун на прегорен, трул, а во правилникот вели до 60% оштетен тутун. Еве, ќе замолам до инспекторатот да изврши малце контрола на теренот, да види дека ова што ние го кажуваме точно е. Најголемиот прилепски откупувач Тутунски комбинат врши откуп на преку 3000 тони. Со влагата е малку проблем, инаку луѓето си се производители салам искусни и си го носат сувиот тутун. Производителите, тие што го прерадат тутунот, досега се задоволни. Од Тутунски комбинат дневно ќе се преземаат по 80, а следната недела се најавува зголемена динамика на откупот. Значи, денес во законски предвидениот рок, Тутунски комбинат ги отвори сите откупни пунктови со кои што планиравме да работиме оваа откупна сезона. Значи, исполнети се законските услови, обезбедени се средства и така натаму. И како што гледате, денес почнавме со откуп. Па динамиката некаде планираме околу 80 тони дневно за почеток, затоа што имаме доста измени, нов софтвер и така натаму. Понатаму би ја зголемиле динамиката. Значи, првата недела веројатно ќе одиме со малце, не повеќе од 80 тони. Значи, согласно нашите договори со кооперантите, краен рок за исплата е 30 дена, меѓутоа, бидејќи средствата се обезбедени, веројатно и пократко од тој рок би ги исплатиле. Значи, договорени количини имаме 3 милиони 180 килограми, за истите имаме обезбедено средства, значи истите секако планираме да ги откупиме. Правиме напори за некој процент на вишок да, ако сме во можност да откупиме. Годинешната реколта на ниво на држава изнесува 30 или 5000 тони повеќе од договорените количества.